15. Батка, еве бе, барам паркинг, за 2 минути сум у кафана. Се собравте сите? Еве да се паркирам, одма тука сум, еве сум. Абе, не ми нарачај ништо, еве сум, влагам, за 2 минути сум унутра. Ја ќе си нарачам све. Вие јадете, пиете. Доаѓам, ајде, не сме се виделе. Доаѓам одма, ајде. Еве се паркирав, влагам. Дечко! Каде бе? У кафана. Абе, каква кафана, ова ти е приватен паркинг тука, партиски. Абе, ајде, пајак ќе ти викнам, ќе ти дигна, ајде. Батка, паркинг е ова. Пајак ќе ти викнам, е, онамо имаш паркинг, гледаш нумерисано. Ајде да не викам пајак, жити баја. Каде бе? Е, онамо. Пајак. Ало, дечко, ти што се правиш поглуп него што си бе? Што е бе, батка? Па ти кажав од дека си, што е, и ово е партиски. Па чека бе, нели ступче има овде, ово е паркинг, за овој ми рече ти се, што е работата? Кој овој ти реков, онамо си имаш ова, не ме заебава, ајде, ово е партиски, дигај колата, ќе ти викнам. И ова партиски. Па партиски, нормално. И тоа партиски. Па голема партија сме ние бе, што мисли? Ајде, дигај колата, ти викнам пајак, ебате. Ајде, иди онамо кај што си е. Кај да идам бе, батка? Каде? Тамо си е предвидено, гледаш дека имаш линии. Ајде, иди, жити мајка, ајде. Еба. Кај бе стаја и мене бе, шо фино ми вика, заврши факултет, ебате, со секакви будали се расправи ја. За два испита се со, ајде, иди онамо, еба. Е, бе, ало, ало и ти. Ало, бе. Е, батка, тука сум, е. Јеби га, не можам место за паркинг да најдам. Гужва е, шо да правам? За 30 секунди влагам, одма, ајде, доаѓам. Батка, извини, те прашам нешто, молим те. Океј? Па океј, но нормално. Добро е, па, може овде? Па тука е, бе. Е, така, извини, а плати? Па да бе, треба да платам. Кажи, СМС да пратам, така? А каков СМС бе, уште ли не научивте? Бе, ова е општински бе. Па како бе, батка, ти платам тебе, шо да правам? СМС у градски паркинг. Не бе, онамо имаше еден автомат. Каде бе автомат? Одма е тука на 500 метра, па десно ќе идеш. 500 метра. Ќе си платиш, ќе даеш ливче, ќе ти дадат, ќе си го ставиш на аутото и готово. Ајде, иди, иди, иди. Има тамо еден од друг колега мој, ако имаш нешто проблем. Мора да идам сега, мора да платам. Е, па бој, ја ли да ти плаќам, бе, бате? Иди. Ајде, ако имаш проблем, ја ќе му од тука. Иди. А ако имаш проблем, ќе му јавам ја нешто да ти раситни. Добро бе, кај си до сега, да му има мајката, се стемни надвор бе. Шо паркирање беше ова? Камион да не паркираш или Абе, брод? Шо да правам, ме растурија. Кај се луѓе, бе? И кај се луѓе, бе? Знаеш ли колку време те чекам? Ами си ти доа, чека, чека и не може. Вика, не, он, Тито да го чекаме него. Добар ден, добро вечер. Добро. Стигна другарчето? Кај си, море? Кај си, батка? Ај, шо ќе јајте, бе, шо ќе јаиш ти? Овие се најавеа твои, бе, шо ќе јаиш? Слушај, ќе поседиме сега, нели? Седите, бе, шо, седите, може ќе дојде уште некој. Облечам јас, може ќе дојде уште највише. Дај ми 10 кебапчиња и ракија. Шо, слушај. Кај? Жити мајка, сега да не го облеквам и леко. Службено, јакната не смееш тука да ја клаваш. Која јакна? Таа, да, да, да. Е, да, да. Па не го кладов, мислам. Шо правиш ти муабет, тоа кафана ли, шо има? Абе, молим те, не ми прави така инспекција. Инспекцијата више не смее, со новиот закон си имат гардероба, закачија на гардероба. Чека бе да го има. Баш мене. Молим те, клаја тамо, да не ми правиш проблем. И тебе ќе те казнат, мене дуќанов ќе ми го затворат. 300 евра, море. Абе, иста јакна тај, не? Овој клаја си имат гардероба таму, шо? Кај има гардероба? Ено е онде, оди тамо, закачи ја, дојди, ќе ти донесам кебапи. Ајде, жити мајка, не ми прајте, бе, ти знаеш тоа како е. Ајде. Батка, извини. Извини ти. Швајцарска изрека да не знаеш. Цирих. Не бе, Цирих ти е ЗХ. Ајде, нема врска, ајде, дај. Шо ти За гардероба? Сако, па за гардероба, морало гардероба, ја. Мора, мора, мо гардероба, сигурно мора да се работи, знаеш како. Чекај да ти дадам бројче. Дај. За ова се плаќа така? Се плаќа одма, да. Добро, добро, е, колку треба? Не, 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 тука не, не бе, јас сум администрација, не смееме. Има тамо, не смееме ние пари да гледаме ништо. А кај да платам? Ќе идеш тука, тамо што ти е тој апаратот што е за паркинг, што се плаќа. Одма тука на 500 метра. До него има едно, личи како на... Чекај бе, за гардероба плаќам јас. Да. Кај ди? Тамо бе, тамо. Можеш и у пошта ли, глупо е, са кај ќе ти давам у платница. Иди тамо, ајде и дојди. И тука ти е палтото ти е на сигурно, ајде. Еј, не ми се верува, еј. Шо не ти се верува, бе, не ти се верува, бе? Шо задржа во кога има човек чебап ти ги испече, ги донесе, изладија. Земи, земи, апни, ајде, дека се млака, ајде. Шо да апна, бе? Слушај, ти му веруваш ли на ми? На кој, бе? Е, лошо ти. Јас да ти кажам, јас многу не му верувам. Али добро, јас сум невероватен тип, таков сум по природа. А ти, али пази, а јас мене и други ми збореле, кај ни сега било во окупацијата јако објективно, разбираш, за сите исто, нема законски. Од кај знам, бе, дали да му верувам, дали да не, ти не знаеш надвор шо ми се деси, бе. Па за тоа каснам 2 сата, бе, батка. Шо ти? Абе, доаѓам преска, нели, кога се чувме. Е. И доаѓам, се паркирам. Е, добро. И кога ми дојде, еве. Еј, ајде, Батка. Ајде, ајде, батка, дај. Ај. Бројчето, дај. Платено све. Платено све. А, бе, дечко, бе. Па нема палтото ти е. Па нема, го земале, го носиле. Кој бе го земал, го носил? Чекај, бе, батка, имам бројче, платено ми е, кој, Па имаш, платено ти е, али ова општина центар е максимум 2 сата, знаеш како е? Што збориш, бе? Па како што доваѓа паркинг колата што го зима, така и максимум 2 сата, па не можеш ти нон-стоп да седиш тука. Како така? Кој го зима, бе? Како кој го зима? Го зимаат и го носи ту дом. Батка, каков дом, бе? Како бе, каков дом? Па дом за вешење, бе? Па тамо имаш палто, панталони, сако, све што е веш за вешење. И од тој дом после идат овие што се партиски невработени привремено што се, и зима кој што му треба ладно за на паркинзи што работат, за на митинзи што се иде сега, знаеш како е, пред избори. Ве, дечко, ова мора да го знаеш, мислим, го пише и у закони и све. Ајде друг пат, ајде. Ајде, ајде, ајде. К15!